Актива ќе го гради Штипскиот мултимедијален центар на местото на старото летно кино. Договорот беше потпишан денес, а реализацијата започнува за неколку денови. Нашата обврска е да направиме убав и квалитетен објект, на време да го завршиме, некаде октомври, ноември месец треба да биде готов објектот. Со работи веќе се отпочне некаде во месец март, почетокот на месец март и према проектната документација што е изработена, ќе биде, можеме да обеќаме дека, да ветиме дека ќе биде направено се по сите технички норми што се за оваков тип на објекти. Предвидено е новиот мултимедијален центар да биде место кое најмногу ќе го користат младите. Навистина интересен објект за сите млади, а самиот проект, вие знаете дека гласи прекогранично поврзување на Бугарија со Македонија, посебно е значаен за младите. Изградбата на мултимедијалниот центар е дел од меѓугранична соработка меѓу општините Штип и Гоце Делчев од Бугарија. Општина Штип од буџетот има предвидено 180.000 евра. 150.000 евра ќе финансира, значи, Република Бугарија преку европските фондови. Комплетно мислам дека се она што значеше, нели, озборување дека тој простор таму е некое наркоманско дувло и така натаму, наскоро тоа ќе го снема. Инаку со европски пари неодамна беше реновиран и ставен во употреба објектот Турски бањи во Виница. Истиот е наменет за семинари, обуки, набљудување на виничкото кале, а ќе служи и како мини галерија.